Кандидатот за пратеник од изборната единица 3 од коалицијата предводена од СДСМ Сашко Костов на одржаната пресконференција во Кочани истакна дека уште еднаш се потврдува фактот дека за оваа власт злоупотребата на службените функции за личен и партиски интерес е нормална работа, зашто го посочи примерот за вчерашната пресконференција одржана од страна на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е Кочани, а на која присуствуваше и градоначалникот Ратко Димитровски. Без никаква одговорност и без трошка срам, тој јавно се стигаше пред камерите во улога на партиски послушник. Господине Димитровски, во кое својство присуствувавте на партиски собери и пресконференции во текот на работно време? Господине Димитровски, ги почитувате ли вие законите и правилниците за работа? Кој ви дал право да злоупотребувате функцијата градоначалник, за која се колневте дека ќе извршувате професионално и во интерес на сите граѓани? Најпосле како пример, каков пример сте вие на вработените во Обштинската администрација, чија работа треба да ја контролирате, ако ни самиот не си седите на работното место. Почитувани граѓани, Ратко Димитровски е само еден од функционерите на актуелната власт кој ги злоупотребува функциите за да води партиска кампања. За тоа се трошат парите на граѓаните, наместо да ги исполнуваат работните задачи за кои се избрани и поради тоа мора да сносат законска одговорност, а граѓаните да им изречат политичка казна, зашто шансата ја имаат на 11. декември, заврши Костов.